Денеска во Центарот за култура Бели Мугри беше отворена изложбата на дела од 29-тата Лесновска ликовна колонија 2021 година. На изложбата беа изложени дела од 15 уметници, учесници на овогодишното издание на ликовната колонија. Проектот Меѓународна лесновска ликовна колонија е избран на годишните конкурси за финансирање проекти од национален интерес во културата за 2021 година од областа на визуелните уметности, архитектурата и дизајнот. Главен покровител на Лесновската ликовна колонија е Општина Пробиштип, а организатор е Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип. Овие слики кои што можат граѓаните на Општина Кочани денес да ги погледнат се слики од 29-тото издание на Меѓународната лесновска ликовна колонија. Оваа година колонијата се одржа од 28 јуни до 3 јули. Учесниците беа сместени во село Лесново, каде што својата инспирација црпат од убавините на Лесновскиот манастир и околината. Морам да кажам дека оваа година вкупно има 34 дела, кои што се насликани од 15 уметници. Ќе издвојам некои имиња, некои од уметниците кои беа присутни се Новица Трајковски, Димитар Димитров, Тони Чатлески, Валентина Илиевска, Васил Гаврилов, Соња Јовановски, Дарко Заревски од Пробиштип исто така. Домот на културата од Пробиштип е стварно богат со ремек дела и од оваа година, а изложбата за прв пат беше отворена на 7 септември во Дом на култура во Пробиштип и ова ни е второ прикажување пред јавноста. Лесновската ликовна колонија за прв пат е организирана 1992 година и по својот квалитет се вбројува меѓу најпрестижните во Република Северна Македонија. Во овие изминати години стотици врвни уметници од земјава и странство биле дел од овој уметнички настан, давајќи на убавините на Лесновскиот крај вечност во своите дела. Оваа година Лесновската ликовна колонија се одржа од 28 јуни до 3 јули 2021 година.